Општинската организација на Црвениот крст континуирано се грижи за старите лица во Кочани и руралните средини. Во склоп на одбележување на неделата за грижа на стари лица, волонтерите на Црвениот крст од Кочани ги посетија старите и изнемоштени жители на селото Полаки. Освен посетата, жителите добија и лекарски совети. Овде направивме еднодневна дружба со селаните, каде што бевме со големо гостопримство пречекани. Тие исто така добија и лекарски преглед и лекарски совети. Ова е веќе наша традиционална активност, која веќе спроведуваме со години на овие простори и сметаме дека е најпогодна затоа што повеќето жители од ова село се стари лица. Жителите во селото Полаки главно се занимаваат со земјоделство и сточарство, но старите луѓе не можат веќе да работат и затоа им е потребна помош од страна на Црвениот крст. Во моментов во Полаки живеат 39 жители и повеќето од нив се стари над 80 години. Секоја година Општинскиот Црвен крст го посетува нашето село и го обележува недела за стари изнемоштени лица, а во нашето село ги има повеќе такви лица. Нашето село е од растурен тип, има 14 мали, во секое мало по неколку луѓе се стари, изнемоштени, осамени и пожално е да доваѓа што го прави Црвениот крст во последните неколку години, стално доваѓа во нашето село. Волонтерите од Црвениот крст честопати организираат вакви средби и посети со старите лица од селата, затоа што тие не посетуваат често лекари и не се грижат во целост за своето здравје. Па посетата на волонтерите и лекарите им се добредојдени. Освен посета и лекарска грижа, волонтерите им доделија и пакети со прехрамбени производи.